Со положување свежо цвеќе и меморијален турнир во мал фудбал, денеска се одбележаа 10 години од смртта на Коце Петров и Ристе Шалев, затворски полицајци кои на трагичен начин ги загубиле своите животи. Нивните колеги од Казнено-поправната установа Затвор Штип, семејствата, со голема почит го одбележаа денешниот ден, сеќавајќи се на трагично загинатите Петров и Шалев. На денешен ден пред 10 години трагично загинаа нашите колеги Коце Петров и Ристе Шалев, доаѓајќи на работа и извршувајќи ги своите работни задачи и активности. А денешниот ден ќе го обележиме на тој начин што ќе се организира меморијален турнир во мал фудбал помеѓу Казнено-поправната установа Идризово и Казнено-поправниот дом Штип во чест на трагично починатите колеги Ристе Шалев и Коце Петров. Ќе го одбележиме на тој начин што ќе положиме свежо цвеќе на местото каде што трагично загинаа колегите и понатаму ќе се организира турнир и ќе дадеме еден мал коктел во чест на трагично загинатите наши колеги. Со тоа, нашата институција никогаш нема да ги заборави колегите кои ги извршувале своите работни задачи и сметам дека ова е еден мал придонес за сето тоа што го имаат постигнато во текот на својот работен век во Казнено-поправниот дом Штип. Дејан Герасимов и пред 10 години бил на смена во затворот во Штип. Ги чекал своите колеги, но за жал добил само тажна вест дека трагично загинале на пат кон своето работно место. Вели, затворот и денеска се сеќава на нив и нивните заложби за работните места. Тој ден ние бевме на смена од 07:30 до 19:30 и околу 19:15 тие требаше да дојдат да не сменат. Околу 19:35 и 40 се јави тогашниот командир на СВР Штип, Благој Милев, мислам дека се прозива, и ни извести дека се случило трагичен настан на местото покрај реката Брегалница, каде што возилото кое го управувал Коце Петров, а внатре бил и Ристе Шалев, паднале во реката Брегалница и трагично загина. Ова е прв пат да се одбележи овој ден, со тенденција секоја година да се одава почит на трагично загинатите Коце Петров и Ристе Шалев. Се доделија и благодарници и признанија.